Овде сме со Младен Мицевски, студент на Факултетот за туризам и бизнис логистика на Универзитетот Гоце Делчев, факултет кој што организираат за неколку дена една конференција и работилница за гастрономија и туризам. Младен, здраво. Добар ден. Ќе зборуваме со тебе за овој настан, оваа конференција, работилница која што организирате. Многу убав настан, јас имав прилика да поразговарам со тебе пред почетокот на овој разговор. Кажи ми што ќе биде, што е планирано? Најпрво ми благодарам за поканата. Оваа конференција и работилница всушност е замислена како настан кој ги обединува студентите кои студираат туризам и гостителство широко од Балканот, но и пошироко од цел Балкан ќе има. По цел Балкан и Европа. Темата на овогодишната конференција е култура, гастрономија, вино, алтернативни форми на туризам. Идејата ни е преку овој настан да ја промовираме нашата култура, нашето вино и нашата гастрономија, како и сите овие елементи во светски рамки кои се користат за како алтернативни форми за туризам. Ке има од цел Балкан, само студенти ке има од цел Балкан, од сите факултети за туризам предпоставам, така ли? Така, значи до сега имаме најава од неколку универзитети ширум Балканот. Претежно тоа се студенти, но секако помеѓу нив се наоѓаат и неколку професори кои како ментори или како професори индивидуално сакаат да бидат дел од вакви настани. Што ќе се случува на конференцијата? Првиот ден ми се чини ќе биде конференција, а вториот ден работилница, така ли ви е планирано? Не, значи во сабота, то поточно на 5 ноември, е замислена конференцијата да почне наутро околу 10 часот. На неа ќе имаат свој говор, односно предавање еминентни професори од Балканот и од Европа. По-конкретно можам да ги споменам професор Роб Дејвидсон и Джеймс Кенел, кои доаѓаат од Велика Британија, ќе одржат свој говор и ќе ја покажат конекцијата помеѓу културата, виното и гастрономијата со бизнис патувањата како една многу современа форма на патување. Од каде соработката со овие професори од Британија? Како дојдовте до нив? Соработката генерално почна, односно се запознавме кога дел од нашите студенти, група на студенти, учествувавме на така наречената туризмијада пред 2 години, која се одржува секоја година традиционално во Будва и во Тиват првата година. Тогаш се запознавме и остваривме добри контакти со нив и сега се поканати кај нас да одржат свој говор. Генерално целата идеја за овој настан потекнува од тој меѓународен настан, туризмијада, каде што оваа година во мај ние добивме прво место во студија на случај, надпревар. Да, и благодарени на тоа сега организирате. Да, сега го организираме овој настан, кој како како прво место добиено, имаме за цел да го реализираме тој настан и секако ние, како студенти, даваме се од себе за да биде во... Организирано ли се? Спремни ли сте? Подготвени ли сте? Просторот ми кажа дека во Општина Гази Баба, така? Точно, значи подготовките се во тек. Генерално се организираме, се координираме. Станува збор за група од 10 студенти кои во соработка со студентскиот парламент при Универзитетот Гоце Делчев го реализира овој настан. Како што напоменав, подготовките се во тек. Колку вкупно студенти ќе дојдат? Имаме најава за околу досега за околу 90 студенти. Но се надеваме дека во до крајот на наредната недела ќе имаме точната бројка. Така, она што е поинтересно од целата ситуација е вториот дел, односно работилницата. Како што знам, вие ќе правите јадења традиционални македонски заедно со студенти во други држави на Балкана. Така, значи вториот дел од целиот настан, одма исто во сабота после конференцијата е подготовка на традиционални македонски јадења. Идејата ни е дел од студентите кои ќе бидат присутни на нашиот настан да ги научиме на некој начин како се подготвува македонската традиционална храна. Што ќе ги учите да прават? Направени се повеќе менија, значи во групи од по неколку студенти ќе има дел нели од странски од студентите кои доаѓаат од странство, како и наши студенти кои ќе ги менторираат и ќе им помагаат во подготовката. Се подготвуваат традиционални јадења кои се карактеристични за целиот регион на Македонија. Не земавме, да кажеме, конкретно регион, туку повеќе
јадење какво, например, од Малешевскиот регион, Кочанскиот регион, да кажеме... Има ли можност да дојдат посетители тоа да го пробаат, не знам, некои кои што се надвор, не се студенти? Генерално, ваквите настани може да се каже не се од премногу отворен тип, но секако ние како нација сме гостопримливи, можам да кажем, и се надевам дека нема никој, мислам, секако дека никој нема да биде отмен доколку изрази желба да не посети и да биде дел од нашиот настан, секако. Интересно, имате направено песна една. Зошто се одлучивте, да речем, со оваква песна, да ги привлечете ли другите колеги, студенти, кои што може би сакаат да бидат дел? Така, значи, меѓу редовите на нашата организација, мислам, организационниот одбор, имавме многу креативни моменти. Многу е добра песната, може да ја најдат на YouTube. Благодарам. Значи, еден од нашите колеги изрази желба да напише песна и истата да ја сними во студио. Текстот и музиката се негови, тоа е колегата Иван Бошковски. Му благодариме за тоа. Сакавме да биде некој оригинален начин на промоција и покана. Затоа се одлучивме за песна. Низ текстот го објаснуваме целиот настан всушност и ги покануваме сите да присуствуваат на истиот. Не сакавме да бараме некои професионални видеоспотови да ни направат, туку ние самите се одлучивме, аматерски нормално, да се снимаме сите и да склопиме едно, да кажем, интересно видео за кое можете и вие сами да одлучите дали е така. Скопје, добре дојде, остани насмеан, ова е твој ден. Цел Балкан собран на едно место, спремен да научи понешто. Склопна дружба, учење, туризам, неколку интересни работи во низа. Туризам, туризам, ми волимо туризам. Туризам, туризам, туризам. Само да повториме сосема пред крајот, кога се одржува, каде се одржува, во колку часот? Значи, целиот настан почнува на 4 ноември. Тогаш, околу 1 часот треба сите групи веќе да имаат стигнато, сите учесници, и се прави разлет на Скопје, најпрви. Потоа има слободно време за одмор од патот и од прошетката, и потоа почнува свеченото отварање, кое ќе биде во Скопје исто така. Мислам, целиот настан се случува во Скопје. Со коктел проследено. На наредниот ден почнува конференцијата во Обштинската сала во 10 часот. Во конференцијската сала на Обштина Гази Баба. Таа трае докај 1 час од попладне. И потоа продолжуваме со работилниците и останатите активности кои ги имаме замислено. Целиот настан завршува наредното утро, односно околу 10 часот во неделата на 6 ноември. Вред, Младен, ти благодарам, ти посакувам многу успех и во целата организација, па ќе дојдеме, ќе пробаме нешто тоа што сте подготвили. Секако, добре дојдени сте, јас на вам ви благодарам од моје име и од името на целиот организационен одбор за вашата покана и споделување на нашиот настан со публиката.